Прво би сакал една напомена да дадам, да се заблагодарам на сите присутни, но да напоменам дека некогаш колегите пратеници од СДСМ не прозиваат за неможност да учествуваат на некои јавни расправи или на некои седници или за одредени законски решенија поврзани со правосудството, а кога имаме такви точки на дневен ред, за жал гледаме дека нема присуство, иако беше најавена и седницата и законот е прилично важен, но ова би сакал само да го напоменам за да го имаме како сознание. А втората работа што се однесува до предлог законот за парнична постапка, како Комисија за европски прашања, наше е да утврдиме дали во овој предлог закон постои усогласување на македонското со европското право и според она што гледаме во образложението се имплементира директивата 2008/52 од Европскиот парламент, а овој предлог закон дополнително се усогласува со Законот за заштита на потрошувачите, во кој што е транспонирана директивата од ЕУ 2009/12, така што имаме две директиви кои што се преточуваат преку ова предлог законско решение во македонското законодавство и со самото тоа се исполнува и улогата на Комисијата за европски прашања да води сметка за усогласувањето на македонското со европското законодавство, особено и во овие закони. И сметам дека е предлогот закон како таков позитивен и ја има нашата поддршка. Се разбира, во следното читање ќе разгледаат пратениците дали има потреба или дали има одредени сугестии за предлози за амандмански измени и дополнувања на текстот. Тука би завршил на